Еве сега моментално сме овде во Пирот, се случува втората размена, првата размена беше во Делчево. Се надеваме дека ќе си поминеме многу добро, како што се поминавме во Делчево. Вчера прошетавме низ градот, градот е преуба, во Дешевини сме и се надеваме дека ќе научиме многу нови работи како што научивме и во Делчево, така и овде. Во Делчево разговаравме за конфликт, за мир, како да го решиме конфликтот, како да го решиме мирот. Имавме многу работилници и се радваме дека и овде ќе биде исто така и дека ќе има преце забава, дружење и